Секоја година, точно како швајцарски саат, отприлика во втората половина на септември, доколку нема некаков дилеј заради пандемијата, го очекуваме новиот iPhone, односно iPhone-и, заради тоа што сега излегуваат како цела линија на телефони. Лани имавме 4, исто така и оваа година имаме 4 различни големини, односно верзии на iPhone. Јас сум Гораст, а ова е моје ревју или поточно споредба на новиот iPhone 13 Pro Max. Ова видео е поддржано од Сетек, авторизиран Apple реселер. Се разбира, доколку ви се допаѓа, направете subscribe, направете лайк, дислайк и оставете ни коментар за што сакате да гледате повеќе. Новиот модел на iPhone Pro, односно iPhone Pro Max, не е меѓу најамбициозните проекти на Apple. Веднаш може да воочиме дека ова всушност изгледа повеќе како продолжение на претходната генерација, а не како нов уред. Изгледот е скоро идентичен, држењето, осетот е ист, софтверот е скоро ист, затоа можам да го сватам гневот на фановите на Apple, затоа што велат дека Apple не се трудат повеќе. Компаниите како Samsung, например, и Xiaomi секоја година пробуваат и се надминуваат себе си. Според мене, евеа причината. Мислам дека Apple има одлична перцепција за тоа колку овие мали уреди, односно телефони, можат да направат и да достигнат. Да не се разбереме погрешно, јас сум многу возбуден за тоа дека ќе добиеме некогаш 200 мегапиксели камера или дека ќе добиеме многу напредни батерии. Но од перспектива на Apple, кој не се труди да продаде само неколку милиони на ентузијасти и само на хардкор фанови, туку сака стотици милиони да продаде на целата општа раја, сите овие работи кои што би ни значеле мене и вас, се практично небитни. И никој, апсолутно никој од нив нема да ги примети. Да, Apple може да ја крене резолуцијата на 4K, но на колкумина тоа би им значело. Нормално може да ги апгрейдува звучниците на Surround, но во која околина би можеле да го слушнеме тоа и да го осетиме квалитетниот звук? Може би во приватна 19-ка? Сигурно би можеле да ја надградат батеријата, но тоа би значило само подебел телефон. Сигурен сум дека Apple имаат доволно пари, имаат врвен Research and Development тим, имаат директни информации за тоа како работат нивните телефони за да ги надградат и оваа година. Но зошто? Apple знаат дека остануваат уште многу малку круцијални промени кои што може да ги направат на нивните телефони и тие ќе се продаваат како луди. Например, да го тргнат забот од горниот дел на екранот. Или, например, да ја изравнат камерата која што сега штрчи како чир на задниот дел на телото и да биде во иста линија. Но откако ќе ги направат овие промени, што потоа? Со оглед на тоа дека просечен корисник купува телефон на секои 3 години, а сегашните корисници на iPhone секако ќе го купат новиот модел, Apple нема никаква потреба да се брза и да ги направи овие надгради. Предпоставувам дека Apple има точен план како да се движи во наредните 5-6 години и со кое темпо да си ги надградува своите уреди. Од друга страна, компаниите како што се Samsung и Xiaomi ја немаат таа бренд лојалност од нивните конзументи за да може да се дозволат луксус и да не ги прават овие промени. Така, практично тие се надпреваруваат еден со друг и мораат да се осигуруваат дека секој нареден телефон, флекшип од нивна страна, е напукан со последната технологија која што има во моментот. Откако го утврдивме моето гледиште врз стратегијата на Apple, да се посветиме малку на iPhone 13 Pro и iPhone 13 Pro Max. Овој телефон е добиен благодарност на Сетек, кој што е авторизиран Apple реселер. Телефонот го користев нешто повеќе од 2 недели и можам да издвојам неколку клучни работи за кои вреди да се зборува. Изгледот е практично непроменет. Поголемиот дел од луѓето ќе мора да се загледаат убаво во него за да направат разлика помеѓу 12-ката и 13-ката. Како што веќе кажав, Apple се во супериорна позиција во која полека и тактички си ги надградуваат своите телефони, за разлика од нивните конкуренти, кои што мораат да се истегнат колку што се долги и широки. Но затоа, кога Apple ќе донесе новитет или надградба, таа е добра. Овој пат работите кои што се подобрени се, според мене, најважните, најесенцијалните кога станува збор за телефони. Издвоив 4 клучни работи, односно подобрувања кои ги носи оваа нова генерација на iPhone-и. Прво, батеријата. На 12-ката Pro беше доста добра. На 12-ката Pro Max беше уште подобра. Но со оглед на тоа што јас лично висам на телефон, во неколку наврати минатата година со претходниот телефон, ја доживеав она агонија, сигурно ја знаете, кога зјапам во празен екран и си викам зошто не стиснав сент пред да ми се изгаси, односно да ми умре телефонот. Тоа веќе нема да биде проблем. Обичниот Pro добива барем дополнителни 30 минути живот во однос на 12 Pro Max.
А со 13 Pro Max добивате скоро 3 сати скрин тајм, што го прави ова најиздржливиот телефон кој што сум го користел воопшто во животот. И ве уверувам дека може да се измачите за да го потрошите и тоа нема да се случи. Можете на пример да пуштите видеа на YouTube од моментот кога се будите се додека не заспиете и нема да ви се испразни. Кога го правев тестот за камерата, кој траеше цел ден и беше нон-стоп сликање и снимање, на крајот на денот ми останаа скоро 30% од батеријата. Втората клучна работа која е надградена е моќта на новата машина. Минатата година практично и да немаше игри со кој мојот скромен 12 Pro се мачеше. Овој пат производителот најави дека 13-ката има дури 60% повеќе, односно подобри графички перформанси. Игрите, како на пример Genshin Impact, која важи за едно од најзахтевните игри, немаат никаков проблем и на претходниот Pro модел, што ме прави да се чувствувам малку незавидно затоа што од една страна треба да направам разлика, но од друга страна играта веќе одеше мазно и гладко. Тоа е малку сладко кисел проблем кој што го имаме. Треба да се хајпаме за ваква работа која што реално е човек да се возбуди, но од друга страна па не се приметува никаква разлика. Ланскиот модел на iPhone Pro веќе беше помоќен од основната верзија на PlayStation 4, а овогодинешниот iPhone Pro се доближува до снагата на PlayStation Pro, а знаеме дека PlayStation Pro игра до 4K резолуција и 60 фрейма во секунда. И нормално, сите знаеме како изгледаат игрите на PlayStation, а како изгледаат игрите на мобилни телефони. Сега, ова може би направила разлика во однос на емулаторите, например, доколку би сакале да играме некоја игра на Nintendo, но сите сме свесни за тоа како iOS игра, односно не игра со ему заедницата. Се ова ми остави впечаток дека цела оваа снага што е спакувана во 13-ката е повеќе од доволна за било каква употреба на овој телефон. Дури може да се каже многу повеќе од доволна. Понатаму, дисплејот. Неверојатно светол. Во споредба со другите производители, доколку ставиме еден до друг, ќе изгледа како тој другиот да е малку затемнет, димуван. Интересно е што во претходната година, користејќи го 12-ката, никогаш немав проблем со тоа екранот да е доволно светол, но никогаш не ми падна на памет дека новата генерација ќе биде со уште посилна светлина. Така што сега, доколку ги споредите телефоните еден до друг, 12-ката и 13-ката, ќе видите дека 13-ката има уште посветол дисплеј од 12-ката. Сигурни до вас дојде гласината дека конечно, после многу време, имаме дисплеј со 120 Hz. Нормално. Apple си зема доволно време за да го имплементира. Дури 2 години. И нормално за Apple, имплементацијата се случи гладко. Работи како што се очекува да работи, што во принцип е основна карактеристика на било кој флагшип телефон во 2021 година. Безпрекорно. Фреймрейтот се менува во зависност од тоа што имате на екранот. Apple прати и предвидува што следно би направиле, па така ја прилагодува фреквенцијата. Има цели дискусии на интернет каде се објаснува дека Apple е доста агресивен во тоа за некои апликации, па така фреквенцијата е на 60 Hz, кога би требала да биде на 120. Повторно, јас не може да направам никаква разлика. Единствено овој апгрейд се осеќа малку во однос на скролањето, каде што изгледа малку побрзо и погладко. Дизајнерски малку е стеснет горниот дел на завод, но нормално, да не се лажеме, завод си е се уште зап. Дополнително, Apple уште го нема апгрейдирано iOS-от, па така ги имаме најосновните информации горе кои што и претходно ги имавме. Камерата. Може би најголемиот увидлив дел од аспект на изглед е зголемената камера на новиот телефон, која повторно за обични луѓе ќе треба убаво да се загледаат за да го приметат тоа. Во однос на квалитетот, Apple наметнаа свој стил за тоа како сакаат да изгледаат фотографиите уште во iPhone 11-ката. Па така, и со новите телефони, со доста подобар хардвер, разликата ќе биде многу малку воочлива. Помалку флер, повеќе светлина, дополнителен блур на позадината. Дури и со 12 мегапиксели камера, сетирани на автомод, iPhone успева да фати повеќе детали од конкуренцијата, без разлика дали фотографирате портрети на дневно светло или 4K видеа во квечерината. Материјалот секогаш изгледа одлично, без софтверски грешки во него. Иако бев изненаден од тоа како добро Apple се снаоѓа на места кои што не се доволно осветлени, сепак има многу малку сценарија каде што
овој телефон е најдобар. Па така и овој пат од Apple добивме уред кој што е добар за се, но е ретко најдобар. Например, многу ретко го користев новиот Photographic Styles мод. Не затоа што не работи, туку затоа што разликата е многу мала. Практично фотографирате со ист стил, но со минимално променети параметри. Например, Vivo X60 телефонот има неверојатно различни стилови на него. Тоа би сакал да го видам и кај iPhone-ите. Cinematic мод, нов стил на видеа кој што доаѓа во сите 13-ки, многу зборуван. Овде е многу интересно што, според мене, ова е прв пат Apple да извади на нивните уреди нешто кое што се уште е незавршено, недоправено. Иако овој фичер работи подобро од конкуренцијата, јасно е дека е се уште недопечен. Иако мислам дека овој мод не е причина да се купи iPhone 13, сепак сум убеден дека е на пат да прерасне во нешто феноменално во иднина. Тоа го мислам затоа што ако споредиме како изгледаше портрет модот пред 5 години, каде детекцијата на позадината беше слаба, каде краевите кои треба да бидат чисти се блурира, како и други проблеми, видете до каде е стигнат портрет модот сега. Во време кога телефоните со Android се тепаат кој ќе стави поголем сензор за фотографирање во нивните уреди, за да го добијат оној ефект на чист преден план, а заматена позадина, судејќи по Cinematic модот, тоа не е филозофијата на Apple. Мислам дека Apple нема да се бори со DSLR камерите преку оптика и хардвер, туку ќе го направат тоа софтверски, да не речем математички. Очекувам во наредните години да излезе Apple и да рече: дечки, еве ви Cinematic Mode 2.0, кај што ќе имате 4K резолуција и милиони, милиарди сати machine learning, за да го направат позадинскиот блур да изгледа најреалистично што може. И така, повторно, секој жив креативец на планетава ќе сака да го има Apple-овиот уред наместо дебелкиот фотоапарат. Пред крајот имам уште неколку забелешки кои сакам да ги спомнам. Не ми е јасно зошто и покрај стеснетиот зап на горниот дел од екранот се уште не може да видиме колку проценти има батеријата. Нормално, можеме доколку вклучиме low power мод, но тоа не е поентата. Ленс флерот кој го добивате при директно светло е значителен. Исто така, според мене, мислам дека требаше да го вратат и отклучувањето со отисок од прст, кога веќе мораме сите да носиме маски внатре и надвор. И се разбира зошто се гледа забот и забот влегува во видеата кога тие не се на фул скрин. Од прилика тоа е, има уште доста багови во апликациите, но претпоставам дека тие ќе се решат во наредните неколку апдејти. На крајот на денот ова не се страшни забелешки. Јасно е дека Apple овој пат се фокусирале на батеријата, снагата, дисплеот и камерите, кои се основа на ова издание. Факт е дека не само што се добри, туку се врвно изведени. Па така овие круцијални работи кои прават огромна разлика, го сместуваат 13-ката во телефони кои може да се препорачаат со чиста совест и никој да не го оспори тоа. Се разбира дека доколку сте чисти со себе си, дека Apple си е Apple и дека се уште се користат Lightning конектори и дека се уште се крајно ограничени во однос на подесувањата на юзер интерфејсот и не праќаат адаптери во кутиите, можам да ви кажам дека iPhone 13 Pro и Pro Max се телефоните за вас. Тоа беше моето ревју, односно споредба или визија за iPhone 13 Pro, односно iPhone 13 Pro Max. Голема благодарност до Сетек за овој уред. Инаку Сетек е авторизиран Apple реселер. Проверете целата палета на Apple производи во сите продавници на Сетек. Направете subscribe, направете лайк или дислайк и доколку направите дислайк, пишете што точно не ви се допадна. До следното ревју, се гледаме.